Екстрадицијата е малку чудно уредена со повеќе прописи. Има меѓународен договор билатерален, конвенцијата за екстрадиција исто ги покрива двете држави, и има домашни прописи. Мислам дека за целата приказна најважни се домашните прописи сега таму. Со оглед на тоа што домашните процедури се разликуваат од држава во држава. Нивната е комплицирана. Значи, на барање на обвинител, првостепениот основен каков суд ќе одлучи за овој привремениот екстрадицијски притвор додека дојдат документи. Тој понатаму ќе се продолжува додека трае постапката за екстрадиција, ќе одлучува суд. За самото барање за екстрадиција одлучува они го викаат сериозен кривичен суд, суд за валјда за потешки кривични дела. И на тоа има право на жалба. Со тоа завршува судскиот дел на постапката, кој што ако го пушти судот, веќе не може да се изврши. Значи тоа е прв филтер. Ако судот одобри, а продолжува политичкиот и управниот дел, не одлучува како во други држави министерот за правда, туку некогаш си министерски совет,